Прашањето колку средства се потребни за да се опреми едно прваче пред стартот на учебната година се едни од најактуелните. Потребната училишна опрема која вклучува ранец, тетратки, прибор, моливи, бојици, фломастери, несесер, блок, гума за бришење, темперни, од една страна, и нова облека, обувки, опрема за физичко, средства за хигиена од друга, на родителите кои имаат првачиња во просек би им требале од 10 до 12 илјади денари. Но овие се надоврзуваат плус по околу 4000 денари за материјал што им е потребен за настава. Што се однесува до поединечната опрема и прибор, низ книжарниците во Кочани може да се најдат ранци кои се движат од 500 па се до 4500 денари. Тетратки А5 формат можат да се набават по најниска цена од околу 17 денари, додека цената на А4 форматот тетратките се движи од 50 до 150 денари. Празните несесери се продаваат по цена од 100 па се до 1150 денари. Оние несесери кои имаат комплетна опрема можат да се најдат за 160 денари најевтините, а најскапите се околу 2650 денари. Моливите, гумата за бришење и острилката во просек би чинеле околу 150 до 200 денари заедно. Сепак, цената на севкупниот школски прибор зависи од брендот и квалитетот, затоа може да се најдат материјали кои се поевтини и материјали кои се значително поскапи.